Од идниот BMW i5 се очекува да ја покаже подготвеноста на баварската марка за конкурентен настап. Наменет за купувачите кои се доста построги во барањата, тој треба да докаже дека е вистински електричен наследник на веќе добро етаблираната лимузина. Затоа и пред инженерите што работат на неговиот развој се поставени поголеми предизвици на кои тие подготвено одговорија. Доказ се успешно завршените тестирања на погонскиот склоп спроведени на северот на Шведска. Својата издржливост тој ја демонстрира преку стабилноста на динамичките перформанси во напорните возења во екстремни зимски услови. Тестирањата на снег и мраз траја околу една година, од почетните проби до завршните фази на фини подесувања. Се одвиваа на секаков вид подлоги, од локални патишта до посебно подготвени испитни патеки, на кои развојните инженери беа усредоточени на системите за оптимизација на тракцијата и термичкиот менаџмент на електромоторите и батериите. На тој начин, велат, се обезбедуваат сите квалитети по кои купувачите ги препознаваат возилата на BMW. Премиерата на новата серија 5 во електричната и изведбите со класични мотори се очекува наесен, заради што техничките детали засега се држат во целосна тајност.